Добар ден. Вашата здрава навика Фактор здравје и денеска е точно на време на вистинско место за да ви понуди нова тема, нова гостинка и нова можност за заедничко комуницирање. Ви посакувам добре дојде и денеска со напомена дека темата и тоа како ќе биде актуелна во пресрет на календарскиот почеток на пролетта. Следете ни денес до крај со Фактор здравје. За неполни 24 часа календарски ќе влеземе во пролета за многумина најубавото, најинспиративното и најромантичното годишно време. Но за оние кои што имаат проблем со алергиите и тоа како пролета може да биде период кога нивната здравствена состојба може да се влоши. За да не дојде до тоа и како превентивно да се делува и што е она што е особено важно кај алергиите и тоа во пролет во детската возраст, одговор ќе ви понудиме преку денешната тема и пред се вашата гостинка. Ви ја представувам и денеска професор доктор Марија Христова, специјалист детски пулмолог-алерголог од приватната здравствена установа Поликлиника Сити Медика од Скопје. Професорке, добар ден и како сте? Се радувате ли на пролетта? Многу добро се осеќам. Драго ми е сега што сепак после некои ладни денови и ладни периоди очекуваме подобрување. Сигурно, иако снег е најавен за четврток, но сепак би рекол тоа ќе биде транзиторно или минливо. Не сме виделе снег еднаш, да. Многу кратко, па да видиме уште еднаш. Да, ви посакувам убаво да се чувствувате денеска, а вие, доколку имате интерес, веднаш ве упатувам на телефонскиот број на поликлиниката Сити Медика од Скопје, 02-305-5333 и нивната адреса булеварот Илинденска 107 во Скопје. G132 Plus Natural е граничен производ. Тоа е единствена оригинална јапонска формула составена од 5 силни антиоксиданци. G-Natural ги неутрализира слободните радикали кои се предизвикувачи на повеќе болести во човековото тело. Кој јакни имунолошкиот систем, ги штити клетките од оксидативен стрес и го регенерира рековалесцентниот организам. G-Natural ги одржува оптималните параметри на крвта. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шекови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734-350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Доколку и вие имате интерес и денеска да бидете дел од Фактор здравје во однос на вашите прашања, повелете, добродојдени сте на 609-1925 и 609-1924. Со професор доктор Марија Христова, која што е специјалист детски пулмолог-алерголог, денеска зборуваме на тема алергии во детска возраст во контекст на пролетта, која што календарски веќе споменав, треба да пристигне во текот на утрешниот ден. Она што професорке го кажавме на почетокот е дека со доаѓањето на пролетта сигурно и вашите амбуланти ќе видат повеќе посетени, но она што загрижува, може би, би сакал од ваш аспект да слушнам одговор, зошто се повеќе деца пред се има кои што се алергични, има ли сигнификантен или точен повод или причина, освен загадениот воздух кој што го дишаме? Вака, алергичните манифестации, мислиш, кај децата, еднакво се застапени, да, кај возрастни и кај деца, малце повеќе кај децата заради тоа што сепак детето е со намален имунитет,
деца кои што се неохранети, деца кои што имаат анемии, тие со тој намален имунитет и полесно го прифаќат секој фактор агресивен што делува на детскиот организам. Алергиите, самите алергии представуваат една зголемена чувствителност на организамот према агресивни фактори, преку надворешни било какви субстанции, а тоа се алергените. И тоа се смета дека постои таа на предиспозиција или вродена склоност на детето кој што ја добиват од родителите. Значи генетски. Генетски, да, си се пренесува од родителите. А таа склоност и таа предиспозиција, во колку дојде во контакт со алергенот, може во почетокот да не се пројави многу, али почестите контакти на детето со дотичниот алерген предизвикува една малце поозбилна едно заболување или алергоимунолошка реакција со воспалителен процес алергичен на задишните органи, ке зборуваме. Да. Тоа истото така може да се однесува и на гастроинтестиналниот тракт, на кожниот тракт, значи ние ке зборуваме за респираторниот систем. Кога зборуваме за овие алергени или надворешни влијанија, микроорганизми кои што го атакираат или погодуваат. Тоа би сакала, да, тоа би сакала да кажам дека не е само таа предиспозиција од вродената склоност на детето. Во денешно време има бројни такви причинители кои што предизвикуваат ова алергична манифестација, например, аерозагаденоста. Вирусите најчесто толку ја прават вулнерабилна лигавицата на респираторниот тракт, ја оштетуваат лигавицата, буквално ја оголуваат и секој надворешен фактор, агресивен, алерген, мислам, може да предизвика алергија. Има бактерии кои што исто така, ако се повторувачки, како што е Haemophilus influenza, се смета и мораксела, катаралис и други, а најчесто Haemophilus influenza лачи три ензими кои што ја оштетуваат лигавицата и предизвикуваат алергична манифестација. Цилиотоксин, инхибиција на ИГА протеаза, дури хистамин лачи таа бактерија што предизвикува алергична, дури обструктивен бронхит. Значи, иако детето не е склоно, не е со вродена предиспозиција, може да добива такви алергични манифестации. Оно што е важно и што сакам уште еднаш да го потенцираме е фактот дека алергените или тие микроорганизми се различни. Па кој од вашата пракса се најчести токму во овој период, во периодот на пролета? Да, видите, вака преку зимата домашните алергени, што ги викаме ние зимските алергени, тоа како што е дерматофагоидес, во постелината, домашната прашина, лошите услови во фамилијата, пасивното пушење на родителите, исто така доведува до една состојба што со повторувачки бронхити заради блокада на цилио, на имунолошкиот механизам, цилиите ги блокира никотинот и така натака. Значи, бројни се. А во сегашно време веќе се сретнуваме со алергични манифестации на предизвикани од полените, така наречени поленози. Кај помалото дете полените може да предизвикат, а кај поголемото чиста поленоза може да биде. Најбројни се полените. Рано цветачките дрва, веќе имаме состојби такви и веќе почнува тревата. Еве сега, ако не беше ова заладување, она прошлата недела кога беше, почнуваат и тие состојби. Тревата, дрвата, полените од дрвата, сега март, мај, април ќе биде тревата, па јуни ќе бидат и овие другите од дрва полените и така. Се смета дека по еден стабилен период е јули и август, кога може и нема да има такви состојби. Би сакал уште еднаш да подсетам дека денеска зборуваме за алергиите кај деца или алергиите во детска возраст со професор доктор Марија Христова, специјалист детски помолок-алерголог, која што е достапна за закажување термини, консултација и речавање на вашите евентуални здравствени проблеми во поликлиниката City Medica од Скопје, достапна на глобалната мрежа на трипати дуплове mh-citymedica.mk или на булеварот Илинденска 107 во Скопје или на директниот телефонски број
број 02230553333. Она што сакам уште еднаш да го потенцираме фактот дека и на нашите телефонски броеви сте добродојдени со ваши прашања, а професор ке во продолжение во контекст на алергиите и оние најчести алергени, кои деца се највулнерабилни или најпогодени од токму од овие алергии? Сигурно оние предпоставувам кај кој што не е изграден целосно имунолошки да, систем. Да, децата најчесто, нали, кои што се со наследени од фактор, деца кои што живеат во лоши услови со намален имунитет, и најчесто се појавуваат горните дишни патишта со алергична манифестација, а тоа бидејќи првиот контакт, нали, со надворешната средина, со надворешните фактори е носната легавица. Најчесто имаме еден алергичен ринит, почнува, потоа ларингит, дури и може и тонзилит. И значи, крениците да се воспалени. Може и крениците да прикажуваат една алергична манифестација и према клиничкиот наот одредуваме тие се хиперплазирани, не се хипертрофирани, светната легавица е равна легавица светла, тоа се при тонзилитот хроничен, алергичен. И ларингитот исто така. Имаме гледач, дали може да го слушнеме? Се извинувам што ќе ве прекинам. Добар ден. Добре. Добро дојдовте, господјо, ве слушаме. Постав до емисијата, постав до заклата. Благодарам. Имам прашање во врска со алергија. Не се работи за дете, него се работи за повозрастна особа. Возрастна, еве, тоа сум јас. Значи, имам алергија на полен и поизразена е во периодот пролет, лето и есен. Така да, по долго време, користим летизен или цетиризен терапија. Значи, земам по една таблетка секоја вечер. Слушнав дека штети на кардиоваскуларниот систем пред известно време, значи, имав инфаркт инфериор. Добро. Сакам да ја прашам докторката, дали на вистина летиземот или цетириземот штети на кардиоваскуларниот систем и доколку штети, кој лек би бил во замен и како понатаму со алергија. Благодарам за вашиот интерес и прашање. Многу често се сретнуваме од општите лекари, сигурно не од пулмоалерголозите, и во детска возраст, и во ки адултите, тие треба да ја лекуваат алергијата. Многу често се сретнуваме, кај дете се пројавува алергија, мајката ќе ми каже, му дадов летизенче, два пати, три пати и му помина. Не е точно тоа. Летизенот може само при кожни манифестации да помогне, при може би гастроинтестинални, не е возможно да спречи една поленоза. Погрешен е факторот. Поленозата се лечи на многу бројни начини. Зашто само со летизен? Зашто да го оштетувате? Не само тоа што срцето, јетрата се повеќе од месец дена не смее да се дават. И тука треба да се прегледуваат ензимите, дали се оштетени од јетрата или не се. Што е тоа? Долго време примала летизен. За поленозата има бројни други заштитни средства, кои што ќе помогнат, заштитни локални и заштитни, дури за ако е чиста поленоза, има десенсибилизација. Кај во здрастите многу помага и десенсибилизацијата, ако е еден алерген, ако е поленот. Многу погрешно е третирана пациентката со тој летизен долго време. А дали на срцето делува, сигурно, јетрата сигурно може да ја оштетува. Еве, јас уште еднаш ќе подсетам на 02-305-5333. Слободно обратете се во поликлиниката Сити Медика, каде што професорот доктор Марија Христова ординира и побарете совети и решение на вашиот проблем. И веднаш продолжуваме со следното јавување. Добар ден. Добар ден. Господјо, ве слушаме и вас. Поздрав и до вас, благодарам. Вака, имам едно прашање до докторката, се работи за син ми, има 11 години, има алергија, значи кај него не се јавува преку кибавица и преку носот, туку црвенило на очите и чешање. Е, сега ние примаме терапија во текот на целата година, да речам, почнавме од февруари 15-ти, прима капки патонал.
и на сабалје и на вечер. Меѓутоа, на вечер кога ги гледаме, чувствува толка пијаќа, значи толку големо чешање, дури значи, и вика детево, толку што го чеша, една минута и после му се смирува. Е, сега, ако може да ми одговори докторката, зошто тоа се јавува, оти ова се јавува сега, пецкање, да речем, ова година, до лани не чувствуваше така ништо. И многу рано му се јави ова алергија, значи во февруар уште немаше трева, уште немаше полен, да речем, од дрвјата, кај него ова година почна многу рано. А кивавица или преку носото е ништо, нема само на очите му се јавува. Дали ова доволно, професорке? Доволно е, доволно. Благодарам за вашето јавување. Мајка, јас би ви препорачала да се јавите кај еден очни лекар, бидејќи може да има сувоча во самото око, да не доволно се лачи солзата, во таква состојба може детето да има и чешање и... А патанол добро е што го дават, ама тој еден одреден период се даве, одредено време. Додека е присутен, само не кажа кој полен е тоа, треба да се тестира, да се види, а најдобро е да се види со очниот лекар и очниот лекар да прегледа и дури ако треба да се направи еден бриз во окото, да се види да не е од друга причина овој блефароконјунктивит, што она кажува. Mm-hmm. Интересира... Дали е со... Извини, да. Илија. Дали е солзата матна, дали е дали има и некоја обоеност на солзата, тоа при блефароконјунктивитите се сретнува, да. Да. Она што сакам уште во овој прв дел од разговорот да ве прашам, што е кај оние дечиња кои што се на помала возраст, значи се уште може би една до две години, каде што не може да се одредат точно и нели, препораките се некаде од третата година веќе може да се тестира. Да. Кај најмалото детенце, а има реакција, алергијата, нели? Кожната алергија, да. Кон вториот, третиот месец, почнува кожната алергија, еден атопичен дерматит, што го ние викаме, најчесто на обравчињата, црвенило, еритематозни црвени плаки, и тие црвени плаки понатака можат да имат и меурчиња во колку поизразена алергијата, а може ако детето го чеша, пошто секогаш има сврап, детето го чеша и тука се појавува инфекција. Во тој случај така, многу драстична е таа ситуација, да ја гледа. Може кожни промени по целото тело. Малото дете, најчесто алергични манифестации појавува кога почнува мајката, кога нема мајчино млеко, кога почнува да му дава кравје млеко. И тоа може акутна состојба да се појави со повраќање, со пролив, а дури ако не се диагностицира, ако се мисли на нешто друго, бактериска инфекција, па дават антибиотици, уште полошо станува детето, доваѓа до дистрофија, до анемија, тоа се она хронична алергична манифестација, до ова раната возраст. Е, сето тоа кога функционално созрева цревото, престанува да се појавуваат кон втората, третата година. Се појавуваат кон вториот, третиот месец, се повлекуваат кон втората, третата година. Тие се првите манифестации во детската, раната детска возраст на храната. А може исто така и да има, и ако има контакт едно дете од чим е надворешно, се движи надвор, нали, година, година и пол, две, исто така може да има и од полените, и полените на горните дишни патишта да има, и од било кој алерген да се прояви клинички манифестации на горните дишни патишта. Да. Благодарам за овој прв дел од разговорот. Во продолжение ќе зборуваме за диагностиката и третманот на алергиите, а она што вие треба да го направите доколку имате интерес е да останете докрај со Фактор здравје и доколку сакате да поставите прашање, добродојдени се сите ваши јавувања во продолжение од емисијата. Силен имунитет за здраво детство. Get Kids. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело.
Закажете на 24 34 00 00 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шејкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. ДНА Анифарм, групација 5. Трговски центар Капитол. Нашите знаења и искуства се секогаш достапни за вас. Ние ги имплементираме светските аптекарски стандарди. Консултации и совет за секој потрошувач. Грижата за вашето здравје е наше задоволство. Ние сме тимот на ДНА Анифарм, Бети аптека, Трговски центар Капитол. Најдобар начин за здрав живот се здравите навики. Превенцијата е основа во работата на поликлиниката Сити Медика. Во соработка со Фондо за здравствено осигурување, стручниот тим од повеќе специјалности, фамилиарна медицина, педијатар и комплетна диагностичка лабораторија обезбедува брз и сигурен третман. Закажете термин на 3055333. Поликлиниката Сити Медика е патека по која се движи вашето здравје. За бистар и чист поглед, за да гледате без очила, и близу, и далеку. Безболно со Екзаймер ласер технологија. Збогувајте се со вашата диоптрија. Имате перде со ефикасниот фако метод. Брзо и ефикасно отстранете го од вашите очи. Лидери во Македонија и во регионот. Европска очна болница Скопје. Зашто сте цели живот на диети, а нисте успели постичи своји желени резултате? Пробали сте са смањењем калорија, избацили сте масно, јели више воће, житарица, али није било дугорочног ефекта. Време да пробате нешто сасвим другачије, ставити масти у фокус ваше исране. Представлям вам липосукцијску исрану, единствену диетотерапију са којом можете скинути 7-10% од своје почетне телесне маси за само 2 неделје и то без гладовање. Зато кренете одмах и учините нешто добро за себе и своје здравље. Учиме со песна и секоја петка ни доаѓа лесно. Витоси пастили со витамин D3 и омега 3 за подобро учење, помнење и концентрација. Витоси пастили, рибино масло кое децата на вистина го сакаат. Фарма S. За секој оброк во денот, лебовите хеди со традиционален и препознатлив квалитет. Бел леп на парчиња по цена од 19 денари. Интегрален леп по цена од 27 денари. Хедис. Вреди. Ја продолжуваме денешната емисија од Фактор здравје посветена на темата алергии кај деца и понатаму сте добродојдени на 609-1925 и 609-1924. Денеска на гости кај нас и кај вас преку ТВ приемниците е професорот доктор Марија Христова, специјалист детски пулмолог-алерголог од приватната здравствена установа Поликлиника Сити Медика од Скопје, поликлиника достапна на 02-3055333 и во нивните простории директно на булеварот Илинденска 107, а достапни се за закажување прегледи и консултација и на глобалната мрежа од било која точка на заминава топка на трипати дуплове mh-citymedica.mk. Ве очекуваме со ваши прашања и ваши споделувања на лични искуства, а во продолжение, професорке, рековте дека тестирањата или алерготестовите се диагностичка процедура со која што отфрлате или потврдувате дали има одреден алерген или детето е алергично. Добро, ние прво сигурно да го следиме клиничкиот наод во прв ред, дали е само за горните дишни патишта, дали е носето, дали кијавица, кашлица, солзење на очите и понатака, ако се спушти, пошто е респираторна единка, ако се спушти во долните дишни патишта, дали се пројавува обструктивен бронхит, према тоа клиничката слика не е водечки параметар во што и како поставувањето на диагнозата. Mm-hmm. Понатака има бројни други испитувања што ги правиме пред алерголошкиот тест. Mm-hmm. Дали има еозинофилија во серумот, дали има високи концентрации на имуноглобулине, антитело, кој што е битно во настанувањето на алергишата манифестација. И понатака, следењето према како се повлекува наодот,
дали има бактериска инфекција, па повлекување на бактериската инфекција продолжува клиничката слика, тоа е веќе во прилог на една алергична компонента, дали вирусот го ја провоцира, па повлекувањето на вирусот се оштетува, уште полоша е клиничката слика. Имаме бројни други параметри, а на крај, да го докажеме секогаш, ги правиме алерголошките тестирања, тоа по прик методата на кожата на подлактицата, тоа се смета дека најобјективен наод се добива према тоа. А во други случаи може да се одредат и преку крв, преку серумот специфичните антитела, ама тоа е по подолго време детето кога ќе страда, кога имаме повисоки концентрации на тие специфични антитела. Уште едно јавување имаме, веднаш ќе го вклучиме во емисија. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме и вас. Вака, сакам да прашам, во 9 месец од бременоста со. Добро. И веќе ми се појави таа пролетна алергија, моментално баш не пијам ништо од лекови, од лекарства, нели? Меѓутоа планирам да доја, па сега како ќе се манифестира понатака таа алергија, односно како да се превентира, да се намали својството на алергијата во наредниот период, бидејќи баш април, мај почнува уште повеќе да зема замовка и мене. А не знам што би пиела од лекарства, нели, а да не влие на бебето понатака. Дали ова доволно, професорке? Да не пие ништо. Благодарам за вашиот интерес. А пошто алергијата може да се лечи и со локални средства, 9 месец она ќе се породи. Во моментот може исто така да локално да користи средства кои што, ако ја мачат многу, ако е обична кијавица, кашлица, ако нема отежнато дишење, не може да спие, диши со отворена уста, ја мачи, и тоа е многу важно. И за плодот, ако има мајката инсуфициенција респираторна, може со локална терапија која што минимум се ресорбира, нема никаков удел на плодот. Нити последица никаква. Нема последици никакви. А понатака, кога ќе се породи, ќе нека дојди пак кај нас, ќе видиме како ќе се. Само не смее да пие лекови, кои што тогаш имат некое влијание и на плодот. Оно што сакам уште да ве прашам, кога ќе се направат тие алерголошки тестови, дали тие резултати што ќе се добијат се дефинитивни? Па дефинитивни се, најобјективен е кожниот тест поприк, најобјективен. Да. И прашањето ми беше третманот понатаму, дали веднаш се оди на медикаментозен третман, во зависност вака, од возраста или... Да, во зависност од... За детската возраст, да, зборуваме. За детската возраст се лекува без десензибилизација, без некои комплицирани терапии. Детската возраст се оди со локална терапија. Во прв ред, треба да се отстрани бактериската инфекција. Бактериската инфекција предизвикува голема количина на секрет во носот, значи ако е бактерија. И самата алергија има секретно. Секретот при алергијата е бистер, воденост, а при бактериската е жолт зелен, значи се распаѓаат бактериите. Да. Ако има секрет во носето, никогаш немаме да имаме успех со локалната терапија. Значи, во прв ред треба да се издренира, да бидат достапни лигавиците на тоа што локално даваме за да се намали инфилтратот. А многу е битно, тоа најбитно го зборувам јас. Рано да се отпочнува со терапија, рано да се отпочне со препознавање на алергијата. Зошто зборувам така? За да не се формира она што викаме ние алергоимунолошка инфламација, која ќе се формира, таа без кортикостероиди, без топични кортикостероиди не се повлекува. А има средства, многу рано и порано сме ги давали и сега ги даваме, кога не е уште формирана таа инфламација, кога го покриваме, но лигавицата на носот ја покриваме со еден дисодиум кромогликат, викаме, не може мастоцитот, клетката која што е преполна со тие биосубстанци што ја предизвикуваат самата алергија, таа се препокрива и не пука. Затоа најрано се почнува со една многу рано превенција на дури и на дишните патишта.
со овој кромохексалот, што го викам за носот, или кромохексалот инталот за дишните патишта. А кога се формира веќе, се отпочнува со терапија која што е кортикостероиди. И даваме локално кортикостероиди кои што најмалку се ресорбираат. Има такви во последно време, што не се ресорбира толку многу и немаат удел на растот на детето. Mm-hmm. И она што е важно да се земе во предвид, некои од мајките рекоа дека имаат деца со алергии, токму во овој период веќе ја земаат или во текот на целата година својата терапија, што е кај оние кои што се ново диагностицирани. До кога таа терапија се дава? Видите, сигурно. Видите, вака, ние цела година не даваме терапија. Секогаш циљано, ние педиатрите, пулмолозите, циљано одиме према присуството во кој период кој е алерген е. Сема да му, ако има полен, па да му давам цела година кортико да прима детето или зашита дене. Или во есена да тој алерген е во пролет. Тој алерген имаме есенски, касно цветачките дрва, имаме тревата, знаеме кога, рано цветачките дрва, највеќе два месеци. Сигурно. Ето е друго, ако детето е со обструктивни бронхити, запуштено, нелекувано, е тогаш имаме и подолг период на одржиме на заштита. Mm-hmm. Али не така, неконтролирано. Зема ја терапијата и готово. И што е кај оние дечиња кои што сега во овој пролетен период се алергични, дали со терапија сега се отпочнува или малку порано треба пред тоа? Одма треба да се отпочни ако прв пат детето пројавува алергична манифестација. И сега пролета да е на прв пат да се почни. Може најлесно да се спречи таа алергична, да се отстранат бактерии и вируси, што реков, што може да прават секреција и таа секреција се спушта позади по епифарингсот и може во долните дишни патишта. Значи тоа да се отстрани и може да се почне со најбезазлени тие лекови што реков, што ја покриват само лигавицата, а немаат нус ефект по детето. Да. И уште еднаш да подсетам дека професорот доктор Марија Христова, која што е специјалист детски пулмолог алерголог, ви стои на располагање за закажување термини, барање на мислење и решавање на вашите здравствени проблеми во поликлиниката Сити Медика, која што се наоѓа на булеварот Илинданска 107 во Скопје, на глобалната мрежа на www.mh-citymedica.mk, како и на директниот телефонски број 02-305-5333. Имате уште малку време да се јавите денеска во Фактор здравје доколку имате интерес да поставите прашање, а професорке, моето следно прашање се однесува на оние дечиња кои што земаат терапија, кои што во текот на детската возраст се под терапија, дали тој алерген или може да се случи десензибилизација, да, како кај возрастните, во кој случај тоа се прави, или дали воопшто се прави, или тоа се повлекува со пубертетот? Вака се смета дека, да, може после пубертетот да се отпочне со десензибилизација, ама детските пулмолози треба да се старат да не дојде до таа состојба. Се смета негде до седмата година созрева имунолошкиот систем, помалку ќе се пројавуваат или ќе се спречат на тој начин со таа заштита што ја спроведуваме ние, а во пубертетот фактички тоа све се губи. Почнува нивниот хормонален статус и све до од искуството наше, што сум го имала и преку цело време, многу мал број на деца се трансформираат во астма, мислам тоа од обструктивен бронхит, од бронхит, се трансформираат во адултна астма, ако детето соодветно се третира. Mm-hmm. Уште едно јавување имаме. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, господјо. Дали пробудивме интерес кај вас што се јавувате? Поздрав и до вас. До вас и до докторката. Едно прашање. Благодарам, да. Син ми, 18 годишен. Добра. Прв пат, он алергија имавше порано на очите, меѓутоа сега прв пат му се појавува алергија оток на грлото. Добро. Што му стара проблеми при дишење, така и нелагодно се чувствува вознемирање. Му препиша лекарства многу. Никсар, в капсули, Риноко, Серазимес, Аквамарис, Рино, не знам, 10 лекарства. Да, мене ме интересира дали се тоа е во ред, толку многу лекарства се дават. Дали ова доволно, професорке? Благодарам и за вашиот интерес. Значи, прво имала проблем со очите, нали? Алергија на, да, очите, тоа било
првиот контакт со алерген некој. А, види, ако детето има, ако пациентот има предиспозиција кон алергија, тоа наследна што ја викаме, тоа во било кој период може да се прояви. Ако има контакт, ако нема контакт со алерген, никош нема. И родителот ке речи, го гледаш атопичар е, атопичарите се такви, тие предиспонирани кон алерген. Ама вика, никош не сум имала алергија. Вика, како да моето дете сега има алергија? Да, ама веројатно, он ја има таа предиспозиција, ама никош не направил клинички манифестации, немал контакт со тие алергени. И сега дете во има контакт со алергија на очите. Го лекувале тоа. И сега има контакт со некој алерген кој што го зафаќа ларингсот. И она, како што кажа, оток, почнува оток на гласните живци, оток на мускулите и цела лигавица и лимфно ткиво околу ларингсот се појавува. Тој некој алерген што постои, што го, пошто детето е веќе предиспонирано, некој алерген кој што го предизвикува ларингитот. А не е точно дека само алергените. Ларингитот најчесто е многу блага форма, алергичниот ларингин треба да се знае. Во многу блага форма е, а вирусниот многу тежок е ларингит и уште потежок е бактерискиот ларингит. Не е докажано што е тоа толку многу дадено, дадено антибиотици, дадено локално, дадено кортико. Не е тоа. Апсолутно погрешна е терапијата. Прво треба да се докажи дали е, сега не може, нема време, ако има оток, ако е многу тешко детето. Што е да причинител? Се, да, што е причинител? Да се, да. Најверојатно е од... Ја ви кажувам дека до сега не сме имале алергичен ларингит да направи таква тешка состојба. Али ова е нешто, нешто друго, и зошто толку многу и самиот лекар изгледа не бил сигурен што е, дава сите лекови, ги дава најнаш, кој што сигурно помогне, нема да постогнат кој ефект. Кој ќе помогне, да. Да. И на крај, пред да ви се заблагодарам, постои ли превенција или совет на кој што особено родителите треба да внимаваат за своите деца? Епа, превенција што е родителите да знаат своето дете, дали е склоно, да знаат и самите мајки ако се атопичари и алергични, значи како била бременоста, дали тие му ја пренесува таа предиспозиција, а ако е може да ја пренесе на па детето да нема никогаш алергична манифестација, да. Мајките што се, што било кога алергична манифестација прояви, да бидат загрижени секогаш да не се повтори. Да, и да бараат да секогаш бараат решение помош, сигурно, и да, да го поттикнуваат сигурно имунолошкиот систем. Да, од најраната возраст да бараат помош од алерго-пулмолог. Да. И да. Она што остана за крај, да ви се заблагодарам, да ве поканам повторно да бидете дел од Фактор Здравје и да носите поздрави до вашите колеги во Сити Медика. Благодарам и јас за благодарам. Вашите покани. Благодарам, професорке, уште еднаш. И како дополнување на информациите, Г132 и Г-Kids, како прва одбранбена линија и поттикна имунолошкиот систем, и денеска ви ги препорачуваме за вашите деца, а доколку имате уште еднаш интерес за советување и закажување термин, Сити Медика ви стои на располагање на 02-3055-333. Ви благодарам за вашето внимание и соработка и поздрав до утре. Пријатно.